Посогово во 19-тото коло го одигра најдобриот и најефикасниот надпревар во тековното првенство, иако за противник го имаше Фенерџијата на табелата на втората фудбалска лига Исток, тим Локомотивот Градско. Жолтосините максимално го искористија сувото и сончево време, иако студено, прстрчани во текот на сите 90 минути прикажаа комбинаторна и допадлива игра која ја задоволи малобројната публика. Почетокот на дуелот не навестуваше катастрофален пораст на гостите, кои се обидуваа да воспостават рамнотежа на теренот, иако при тоа не упатија ниту еден удар кон голот на Андов. Нивниот отпор пред нападите на Осогово траеше 30 на минути, иако и по водство на домакините во 36-та минута се обидуваа да направат нешто повеќе до крајот на полувремето. Во второто полувреме на теренот како да постоеше само една екипа, бидејќи Осоговци брзо го постигнаа вториот гол, па потоа следуваше вистинска канонада, изразена со вкупно 6 погодоци во мрежата на тим Локомотива. Дури последните 30 на минути гостите од Градско целосно се предадоа, пошто само беше прашање со колку гола во собствената мрежа ќе се заменат од Кочани. Стрелци на головите на Осогово беа Тошоманов 2, Јован Дојчинов 2, Хасан 1 и Кезимов исто така 1 погодок. По ова коло Осогово им побегна на Кожув и Пекчево за 3 бода, а Детонит за 6 бода.